да се заштити костеновото дрво од болеста рак на кората, да се засадат нови површини со костен и да се спречи масовната кражба на костеновите плодови, порачаа денеска учесниците на традиционалната шарпланинска костенијада, која се одржа во Тетовско Беловиште. Вела дека само со ваквите чекори може да обстане костеновото дрво на шарпланинскиот масив, кој се помалку ги има. На манифестацијата до властите предложија неколку мерки за заштита на костенот, кој носи економски бенефит, а неговото стебло е значајно за спречување на ерозивни процеси и слечишта. Да дојде шумарот, по основа на оние мерки што ќе се воспостават, да дојде се што не заразно да го обележи и тоа се да се отстрани од шумата. Субвенциите да се донесат конкретно, значи на оние луѓе кои што имаат можност за да се засеат тие шуми. Дали не мора да значи ако до сега немало на тоа место костен, но доколку очигледно научната јавност кажа дека на тоа место е можно за да се засади костен, тогаш тоа би требало да се направи и најповеќе агитираме, лобираме, поготово на оние места кризишта, поготово кај што имаше костенот, а тоа е во Шипковица, тоа е на обиколница во Скопје, таму костенот да беше на местото, да не беше неплански остранет, онаа поплава што беше во Скопје, значи немаше се случи со тој интензитет, тоа гарантира научната јавност, не јас. Костенот и костеновот корен е најдобар за сузбивање на кризишта и најдобар е за намалување на бојците. Со еден збор, битен е првиот циклус на удар во одењето. Тука костенот со својот корен и со својата крошна е апсолутно заштитник, но нас е долу. Со други зборови, сакаме да кажеме дека од тука сега ќе дополнително работиме. Значи годинава не изнајдува никакви средства за да се одржи костенината, со еден збор ја направиме апсолутно со наши средства, лични средства, со наши некои претел што не помогне и со луѓето што редовно не поддржуваат. И со овие луѓето што се веќе од цела Македонија дојдени, пред семедарите и винарите, кои што велиме на овој на костенот е туристички бренд, а туристички бренд се прави доколку на виното му додадеш уште нешто. Не може да продаваш само голо вино. Вино оди со пршута, вино оди со сирење. Виното најповеќе во овие денови оди со костенот. И тоа е деликатес, тоа е туризмот, правиш таков производ и викаш такви гости. Управо сакам да кажам дека ние покушаваме да докажеме дека знаеме како се прават туристички производи и пакети. Дел од жителите од шарпланинските села за време на сезоната велат дека скромно заработуваат од продажбата на костените. Пласман има, но костенот се помалку е присутен. Кога би се обновила костеновата шума, жителите од овој регион сметаат дека како во минатото би екзистирали од овој производ. Јас сам порано многу значело костенето, тоа старите наши од тоа живеле. Немало пари од каде се заради. Е сега од време костенето се исушиле. Иако ете коштање че 200 динара. Доаѓав ќе земав тука по 60 динара, после тето и продавам по 150-200, зависи како кој. На годинешнава шарпланинска костенијада, која е седма поред, беа презентирани и дегустирани голем број на костенови производи, кои се поредко се застапени на македонскиот пазар. И покрај многобројните апели упатени од оваа манифестација, институциите досега не презедоа конкретни мерки за заштита на костенот, поради ракот на костеновото стебло. Костенот во македонското законодавство е прогласено за редок вид дрво во шума. Вчера во 15 часот и 30 минути кај местноста Викана група во гостиварското село Неготино, на 33 годишен жител на селото додека напасува ловци, му дошол 37 годишен жител на село Чегране и по кратка расправија чегранецот му доближил пиштол до десната шака и му испукал еден куршум, при што го ранил и потоа побегнал од местото на настанот, соопшти МВР. По укажаната лекарска помош во медицински центар Гостивар, повредениот е пренесен во медицински центар Скопје на клиниката за пластична хирургија. Увид на лице место извршила екипа од сектор за внатрешни работи Тетово. Причината најверојатно е предходно извршен физички напад од страна на сега повредениот врз 39 годишниот брат на нападјачот. Од денешниот полициски билтен информација за тешка кражба, како што соопшти МВР,
Вчера во времето од 17 часот до 23 часот во Тетово на улицата Браќа Миладинови, во куќа собственост на 40 годишен тетовец, непознати сторители извршиле тешка кражба, при што одзеле 700 евра, два ковчега во кои имало златен накит и бижутерија и кутија во која имало златен ѓердан. Имено сторителите со употреба на сила и тврд погоден предмет насилно ја отвориле пластичната шибер балконска врата од преземјето, влегле внатре каде што извршиле пребарување и претурање во дневната, детската и спалната соба и ги одзеле наведените предмети. Причината е материјална штета од околу 600.000 денари. Во 9-те месеци од оваа година на поширокото тетовско подрачје се случиле вкупно 54 сообраќајни несреќи предизвикани од животни, пред се од кучиња бездомници. Како што соопшти СВР Тетово, најголемиот број од нив биле на тетовскиот дел од автопатот Гостивар Тетово Скопје и завршиле без загинати или посериозно повредени возачи или сопатници во возилата, но затоа пак во секоја од несреќите причината е материјална штета од 10 до 30 односно 40.000 денари, зависно од возилото, силината на удирањето и други околности. Најмногу од несреќите биле резултат односно последица од неконтролирано движење на животни по коловозот, а поради негова необезбеденост со соодветна ограда или на друг начин. Несреќите вообичаено се случувале во доцните вечерни или раните утрински часови, претежно во близина на клучките за камењане, групчини и на уште неколку други места. Ваквите несреќи без исклучоци имале смртен исход по животните, освен во неколку во кои непосредни учесници биле коњи. Имајќи го во вид податокот дека просечно годишно во Полог се бележат понад 100 сообраќајни несреќи со животни, секторот за внатрешни работи Тетово апелира до возачите на максимална внимателност кога се движат по автопат, а до надлежните да преземат конкретни мерки за да се спречи непреченото влегување на животните на коловозните ленти. Ова дотолку повеќе што и натаму на повеќе места дуж автопатот или воопшто ја нема или е значително оштетена заштитната жичана ограда. Студените есенски денови и променливото време предизвикуваат промени во човечкиот организам. За жал, тие промени најчесто предизвикуваат непријатни, силни болни чувства, особено меѓу постарата генерација. Тоа се болести познати под името ревматизам. Во изминатите неколку емисии со врвни медицински експерти разговаравме за повеќе болести, а во оваа емисија ќе зборуваме токму за ревматизмот со нашиот гостин, познатиот ревматолог доктор Александар Пушевски. Докторе Пушевски, добре ни дојдовте во едно од информативните изданија на регионалните вести. Предлагам веднаш да започнеме со првото прашање. При промена на времето многумина се жалат на разни болки во телото. Какви се по природа ревматските болки и во кои делови на организмот најчесто се случуваат? Ревматските болести се една голема група на болести, ги има отприлика околу 150. Не она што се мисли во народот, реума се поврзува со староста. Тоа се само дел од ревматските болести. Ревматските болести ги делиме на 4 групи. Тоа се воспалителни ревматски болести, кои се и најсериозни. И во оваа група спаѓаат и системските болести на сврзното ткиво. Само име кажува дека се тоа болести што покрај зглобовите зафаќат и многу внатрешни органи и кои што може да представуваат и голем ризик по животот на ваквите пациенти. Втората група се дегенеративни болести или познати кај народот као артрози, каде што се работи за оштетување на зглобната раскавица и ова група на болести е поврзана со возраста, значи со старење, раскавицата се повеќе се троши, така да и бројот на пациентите се зголемува. Трета група е така наречена метаболна група на болести, тука спаѓа и гихтот, каде што се работи за пореметување во метаболизмот на пурините. И четврта група, така наречен возгломерематизам, каде што имаме воспаление на тетиви, лигаменти и сврзно ткиво, и која е по природа и најлесна. Значи се работи за една голема група на болести, доминантно ги зафаќа зглобовите. Меѓутоа може и сите други структури, лигаменти и мускули, тетиви. Дали се познати причинителите на болеста? За некои болести да, за повеќето не.
Познати се причините за така наречените реактивни артрити, каде што се работи, кои се последица, односно реакција на предходна инфекција на цревата, на мочните патишта или на инфекција на грлот. Тие се викаат реактивни артрити. Втора група на болести кои што може да бидат излечени се оние кои се јават при разни вирози или други инфективни состојби. А правите артрити, пред се ревматоидниот артрит и другата група на артрити, и овие што ги спомнав системските болести, тие се доживотни, значи хронични и практично доживотни. Студеното време и високиот процент на влажност во воздухот ги предизвикуваат и ги влошуваат ревматските болки. Познато е дека болките се особено силни во мускулите и во зглобовите. Таквата состојба најверојатно може да предизвика несакани ефекти и на другите органи во телото на човекот. Може ли да се очекува, доколку болеста не се третира навреме, да се случи и тоа? Како да се заштитиме? Промената на атмосферскиот притисок, влажноста, влијаат негативно кај сите реуматичари и тие веќе и пред да се промени времето чувствуваат тегоби и дури, например, од како ќе заврне, им попуштаат тегобите. Тие се жалат на болки, чувство на вкочане по телото, нерасположение. Значи, овие промени се вистински, така да и експериментално се правени испитување да се види дали на вистина промената на атмосферскиот притисок и влажноста влијае на тегобите на пациентите. Пациенти со ревматски болести се ставени во барокомори и тие без да знаат се менувал атмосферскиот притисок. И со промена на атмосферскиот притисок тие на вистина реагирале со болки. Што значи, практично сите ревматичари за време на промена на времето или промена на атмосферскиот притисок имаат повеќе тегоби. Инаку времето само по себе не е причина за појава на овие болести. Причините се сосема други и често нејасни. Докторе Пушевски, предпоставувам дека лекувањето на ревматизмот всушност зависи од природата на болеста, но и од причинителите на истата. Секако зависи од природата на болеста и тоа зависи кој тип на болести. Кај овие што се дегенеративни болести или болести артрозите што идат со возраста, тука се знае дека рскавицата е оштетена и таа не може да се обнови. Иако ние секој ден слушаме реклами по телевизија, Facebook, те не знам овој лек од ајкулите, од полжевите, не знам што, дека за неколку дена ги излекува. Тоа не е вистина. Рскавицата, она што е створено до 18 година од живото, значи додека расте човекот, до тогаш, после таа не може да се обнови, постепено се троши. И веќе после 40 година, практично секој човек на таа возраст повремено може да има одредени тегоби. Овие дегенеративни промени треба да се лекуваат само кога имаат болки пациентите. И тоа обично со овие нестероидни антиревматици познати кај народот, ибупрофен, диклофенак, кетонал и со физикални процедури. Сосема друг е проблемот за овие артритиси и за системските болести на сврзнато ткиво. Тука лекувањето е хронично, практично, доживотно. Благодарејќи на денешната современа терапија, овие болести во голем процент од случаите може да се стават под контрола, така да пациентите може нормално да функционираат, да работат и така натаму. И сега овде има повеќе групи на болести, покрај овие нестероидни антиревматици, тука се така наречените имуномодулатори, пациентите веќе ги знаат, тоа се метотрексат, суфосалазин, после лефлунамид, антималарици. Овие лекови се викат имуномодулатори затоа што го моделираат имунитетот, односно го намалуваат текот на болеста, нејзината активност. Овие сите овие болести хронични спаѓаат во така наречени автоимуни болести. Кога е нормален имунитетот кај човекот, организмот се брани од се што е туѓо, бактерии, вируси, повреди и така натаму. Кај автоимуните болести, од нејасни причини, науката се уште не открива, доаѓа до нарушување на имунитетот и организмот не се препознава и се напаѓа сам себе. И затоа се вика автоимуни. И овој процес е постојан доживотен.
Меѓутоа, благодарејќи на современа терапија, овие болести може во голем број случаи да се стават под контрола. Е, сега последниве 20 години и при најтешките форми на артрити се успева со новата генерација лекови да се стават болестите во ремисија која може да траи со години. Тоа е така наречена биолошка терапија, која што е многу ефикасна, меѓутоа проблем е што е скапа. Така да цената се движи од 6000 евра па до 20000 евра годишна терапија. Така да приватно ретко кој може да се дозволи, а нашиот фонд за здравствено осигурување дозволува само за околу 150 пациенти со артрити да може да користат бесплатно оваа терапија. Додека во соседните земји има и по неколку препарати од оваа група, што се на терет на фондот и тие пациенти таму се во многу подобра позиција. Но веројатно во тек на годините ќе дојде до пад на цените, па ќе може пошироко и кај поголем број пациенти истото да се пременува. Поаѓајќи од тоа дека се лековите многу скапи, светските фармацевски куќи последниве години почнаа да произведуваат препарати со слично дејство како овие лекови, но многу поевтини. Така да се очекува во наредните години овие лекови да земат доминантно место во лекувањето и на најтешките форми на ревматски болести. Доктор Пушевски, ви имате огромно искуство во лекување на ревматските болки и оваа болест. Кажете ми како тетовци можат да дојдат до вас? Тетовци може да ме најдат само преко амбулантата Мацура, кај што доаѓам два пати месечно во саботите. Така да прегледи може да закажуваат преко нивните телефонски броеви. Почитувани гледачи, ја се надевам дека се стекнавте со знаење од областта на оваа тема која што ја разговаравме со доктор Пушевски и се надевам дека навистина доста ви помогнавме. Доколку не беше доволен овој разговор со него кој што го погледнавте, слободно побарајте го во приватната здравствена установа доктор Мацура. Ви благодарам на вниманието. Бројот на поплаки до Народниот правобранител се намалува затоа што граѓаните имаат големи очекувања од новата влада и сметаат дека проблемите може да ги решаваат и преку извршната власт, вели Народниот правобранител Иџет Мемети во неделното интервју на Радио Слободна Европа. Таа е констатација која покажува дека 2016-та во споредба со 2015-та ние констатиравме за толку проценти повеќе прекршување на човековите слободи и права. Но има една карактеристика дека и оваа година тука негде се движи бројката на повредите на човековите слободи и права, што ние ги констатираме. Во нашата институција се смета дека опаѓањето на бројките, е поради две причини. Едната е по однос на потрошувачките права, затоа што намален е бројот во тој сегмент, имајќи ја предвид и ова радиодифузната такса и некои други потрошувачки права. А од друга страна, имаме една перцепција во институцијата, дека тоа се случува поради очекувањата на граѓаните од новата извршна власт. 2015 година граѓаните масовно доаѓа кај нас и знаејќи дека не можеме да им помогнеме. Само да го искажаат нивниот револт или тоа што им се случува или и дека се жртви од неправдите. А ова година сметаат, нивна перцепција е дека таквите нивни маки или проблеми можат да ги решаваат и пред извршната власт. Значи да завршам дека очекувањата на граѓаните од новата влада се големи и затоа има едно понизок број на барања доставени до нас. Голем дел од повредите се однесуваат на непрофесионалното однесување на полицијата, повреда на избирачкото право, говорот на омраза или пак потрошувачките права. Се повторуваат ли истите повреди секоја година? За жал се повторуваат повредите, меѓутоа не на истите лица.
жртви се други лица. Ако ги земете, ја земете работата на полицијата, односно на униформираната полиција, не може да очекуваме намалување на случаеви за повреда на нивните права, се додека полициската бруталност не се казнува. И се додека Македонија нема ефективни истраги по однос на злопотребата на средствата за присилба. Во овој сегмент може да се каже дека има подобрена е комуникацијата со Министерството за внатрешни работи. Очекувам дека нашите жестоки критики ќе вродат со плод и ќе има и промена во системите, односно во конкретно во законот за полиција, а од друга страна би требало да се зајакне и надворешната контрола над работата на униформираната полиција. Ќе остане како проблем неефективните, ќе останат неефективните истраги, затоа што сметам дека во овој сегмент уште повеќе треба се работи, затоа што се работи за еден менталитет на спроведување на закон од страна на јавното обвинителство. Целосното интервју на Радио Слободна Европа со народниот правобранител Иџет Мемети ќе имате можност да го гледате денес на програмата на телевизија КИС со почеток во 19 часот. Денес имавме променливо облачно време со повремени врнежи од дошт. Утринската температура се движеше од 4 до 9 степени, а дневната од 10 до 15 степени. Според прогнозата на метеоролозите, времето утре ќе биде променливо облачно со повремени врнежи од дошт. Утринската температура ќе се движи од 5 до 11 степени, а дневната од 12 до 15 степени.